Јуни е најактивниот месец во Скопје, месец кој што е исполнет со богата културна програма, разни фестивали, журки и настапи. А вечерва на улица Македонија ќе гостува еден од најдобрите светски диџеи, Даш Берлин. Даш Берлин е холандски транс музички проект креиран во 2007 година, а фронтменот на групата е диџеј Џефри Суториус, или популарно наречен Даш Берлин, кој што според многу рангирања е на листата на 10 најпопуларни диџеи во светот. Даш Берлин имаат соработувано со многу светски познати имиња, како Џастин Тимберлејк, Дженет Џексон, Ашер, Лени Кравец и многу други. А вечерва дестинацијата на Даш Берлин е токму Скопје и улица Македонија. А нешто повеќе околу самата организација на настанот дознаваме од диџеј Славко Сателајт, кој што е дел од екипата организатори, а воедно изведувачи на настанот. Здраво, Славко, диџеј Сателајт. Дали ќе може да ни кажете нешто повеќе околу вечерашниот настан? Значи, ова е гостување на еден од најголемите актуелни диџеи во светот, значи диџеј Даш Берлин. Оваа година беше број 10 во свет, значи според Диџеј магазин, на актуелниот весник што е за диџеј култура и слично. Прошлата година беше седми, Греми наградуван артист, ремиксер на најпознатите артисти во светот. И значи ќе имаме таа чест да го видиме на улица Македонија, во организација, значи на Општина Центар. Една голема благодарност за нив што решија да сменат нешто во градов. А каква ќе биде програмата? Значи, програмата од почетокот, од 19 часот, па се некаде до 23 часот, ќе настапат, значи, најдобрите диџеи во Македонија, Бабура, Боби, Навигатор и јас Сателајт. Додека настапот на диџеј Даш Берлин се очекува од 23 часот, па се до крај, некаде до 1 по полноќ. Што останато ќе има како придружни елементи на сцената? Па, значи, ќе биде нешто што е тотално незамисливо за кај нас, значи, за општина која што е дел од, да кажеме, главен град на една држава, значи, ќе има огромна бина со лед скринови. А кога сведочиме вака на посебен декор за облекување, да напоменеме дека за оваа журка декорот е како што сум јас сега облечен, а тоа е црвено-бело. Ја што не сум облечен, значи не црно, него бело. На журката, обавезно. Значи, мора да бидете облечени во црвено или во бело, значи како што е знамето на Општина Центар. Дали има гратис пијачка нешто вклучено со тоа или? Доволно што има гратис журка со еден од, да, тоа е, значи, елита. Мислам, подобро во моментов од Даш Берлин, мислам дека не може да му се случи ни на Скопје, а поготово на Општина Центар. Ја мислам дека е ова одлична покана, драги гледачи, вечерва од 19 часот па натака да дојдете на улица Македонија и да уживате во прекрасна забава.